Министер за здравство за време на големата трагедија со модуларната болница во Тетово, еден од најблиските пријатели на Зоран Заев, а според многумина и негов личен избор за претседател на партијата, колку Венко Филипче е профил на политичар кој може да ја врати СДСМ на старите патеки и оваа партија повторно да биде некаква закана за актуелната владеачка гарнитура. Според познавачите, сегашните раководни структури кај социјалдемократите немаат потенцијал да донесат подобри денови за оваа партија. Политичкиот аналитичар Александар Ристевски заофа вели дека дополнителен проблем за Филипче и неговите колеги е што се појавија и нови политички субјекти чии што таргет се нивното гласачко тело. Се подлабоко навлегуваат во еден жив песок. Сметам дека доколку актуелната власт одговорно и трезвено си ги завршува обврските и ветувањата кон граѓаните, мислам дека на долг рок Социјалдемократскиот сојуз ќе биде во заборавот. Во моментов втор човек во СДСМ, односно заменик председател е Фани Карамфилова Пановска, поранешната директорка на фондацијата Отворено општество, која директно беше финансирана од Сорос. Според познавачите, ниту таа не може да донесе нешто подобро за партијата, туку само се покажува дека тие структури и порано скришно биле во СДСМ, а сега мораат подиректно, бидејќи ги немаат финансиите кои ги имале во минатото. Очигледно ќе треба да бидат под директно финансирање на самата политичка партија. Мислам дека некоја значајна промена нема да им донесат. Од друга страна, дури повеќе ќе бидат бележани, да кажеме, како представници еве на тој начин на финансирање поранешен. Мислам дека има изгледни прилики тој може би да биде и последниот председател на таа политичка партија. Филипче на внатрепартиските избори победи со 18.000 гласови, што е двојно помалку од тоа што го добија претходно Димитар Ковачевски и рече се 4 пати помалку од она што го доби Заев при внатрепартискиот избор.